Да, јас сум за закон за измени и дополнување на законот за радиодифузија, конкретно ќе ви кажам зашто. Јас барам решенија во законот кои што, еве конкретно, да се забрани лидер на политичка партија да има медиум. Второ, владата да утврди јасни критериуми како смее да рекламира во медиумите. Три, да обезбеди одржливо финансирање на Македонската радиотелевизија. Четврто, да ја ослободи од контрола Советот за радиодифузија. И пето, да изнајде механизам да ги ослободи новинарите од политичкиот и финансискиот притисок кој што се врши врз медиумите. Сите овие забелешки се забелешки на Европската комисија. На ниедна од овие забелешки овој закон не одговара.